Она што всушност го добив беше едно големо изненадување за мене. Првиот модул беше бизнис воден од вредности, всушност препознавање на својата визија, мисија и секако фокус на кои се тие вредности кои јас како индивидуа, како личност, како претприемач ги носам со себе, за да можам да ги вметнам во мојот бизнис. Навистина, тој сегмент остана засекогаш врежан во мене, во моето сеќавање, но и во моето работење. Во сите изминати месеци се обидов сите мои консултации, сите мои интеракции со моите клиенти, да всушност им ја пренесам токму таа порака. Дека доколку не создадат бизнис кој ќе биде вграден, ќе биде втемелен врз вредности, и доколку тие вредности не бидат убаво и јасно искомуницирани со сите вработени во компанијата, дека всушност бизнисот долгорочно не може да води кон успех.